Иако цените рипнаа буквално насекаде во регионот, но сепак и по поскапувањето, Македонија останува меѓу државите со најевтини горива. Гужвите кои вчера ги преплавија бензинските пумпи утрово спласнаа. На пумпите многу ретко може да се забележат коли, а повторно се точи и дизел. Од пазарниот инспекторат најавуваат засилени контроли кај бензинските, а досега се извршени над 300 инспекциски надзори во изминативе 4 дена. Контролите покажале дека засега не е констатирано криење на залихите на гориво. Видени се дека кај 30-тина и нешто повеќе бензински има недостиг на гориво, истрошени се нивните резерви. И би сакал тука да истакнам дека има и неколку бензински каде што е продолжен инспекцискиот надзор. Доколку има прекршување на законот, ќе имаат соодветни мерки согласно закон. Граѓаните исплашени дека покачувањето на цените на нафтата ќе донесат и зголемување на цените на другите основни потреби. Сеа, тоа повлекува се. После поскапувањето на цените на горивата, ќе има поскапување, претпоставувам, на храната и на се друго, поврзано е. Ама ете, прочитав нешто дека се стабилизира на некој начин. Возачите се најмал проблем. Проблем е народот, пониската класа, затоа што храната е таа што највише поскупува. Во однос на државата ги знае како треба цените да се движат. Али реално и не се баш многу скапи цените во однос на другите држави во регионот. Многу е. Од денес возачите во Македонија плаќаат 1,29 евра за бензин, а доколку возилата користат дизел, цената е 1,39 евра за литар. Премиерот вели дека и по поскапувањето горивото кај нас е поевтино од било каде во регионот. Ако се споредат цените, Македонија убедливо има најевтин дизел, а најприближна цена имаат Босна и Херцеговина, каде дизелот чини 1,4 евра. Во Бугарија литар дизел чини 1,43 евра, додека во Србија достигнува 1,73 евра. Уште повисоки се цените во Грција, каде дизелот чини 1,78 евра, а во Хрватска пак цената изнесува 1,72 евра. Во Словенија цените за дизелот се околу 1,53 евра, а Косово е приближно слично со 1,55 евра. Најскап дизел плаќаат возачите во Албанија, каде цената изнесува скоро 2 евра. Во однос на бензинот, Босна и Херцеговина се истакнува со најниска цена за литар бензин од 95 октани и чини 1,18 евра. Во Бугарија литар бензин чини 1,34 евра, а во Словенија цената е 1,45 евра. Нешто повисоки се цените во Хрватска, каде цената достигнува 1,51 евра, а во Србија бензинот чини 1,52 евра. Убедливо највисоки цени за бензин плаќаат во Грција, каде чини 1,81 евра. Во поголемиот дел од европските држави цените се значително повисоки. Најскап бензин во моментов има Италија, каде што цените достигнуваат 1,87 евра, а дизелот достигнува 2 евра.